Во новата година не очекува огнена сезона, стои во последното објавено соопштение од Регионалната боксерска лига. Сепак, за сега нема ништо ново од втората сезона од проектот, кој привлече многу внимание во регионот. Според последните информации, Регионалната лига е ставена во мирување. Таков бил договорот меѓу боксерските федерации на државите чии клубови се бореа во неа. Дека некое време ќе нема регионален бокс, ги разочара боксерските фанови. Минатата сезона Македонија ја претставуваше штипскиот бокс клуб Пинк Пантер, а од годинава на негово место требаше да се натпреварува боксерската репрезентација на Македонија. Покрај македонската репрезентација, лигата требаше да се збогати со уште три клубови: Подгорица, Гладиатор и Кротим. Токму против Кротим, македонската репрезентација требаше да го има првиот меч од сезоната на 10 март, но дали тоа ќе се случи, сѐ уште не знаеме. Иако сите се сомневаа во опстанокот на проектот поради национализмот и нетрпеливоста меѓу екс-ЈУ народите, сепак тоа не се покажа како голем проблем. Дека се појави нетрпеливост е точно, но таа беше резултат на неспортското однесување на некои клубови и моќници од регионот. Дали тоа може да ја уништи прекрасната идеја за наднационална лига? За сега оттаму нема нови информации. Сѐ уште стојат последните зборови од последното соопштение. Повеќе детали за сите проекти ќе бидат објавени наскоро.